To se ma нереално да се очекува дека ќе има промена на преговарачката рамка. Она во што може да влезе владата е неизино уништување, поништување, како сакате кажете го, но тоа ќе не врати многу чекори назад и одново преговарање на се. Тоа нема да, пак ќе кажам, тоа нема да биде во наша корист. Затоа што и во Бугарија има едно чувство кај еден голем дел од политичките партии дека направиле преголеми одстапки, дека премногу попуштиле. Тоа секој што ја следи дискусијата таму може да го види, да го препознае. И затоа мислам дека она што ќе се обиде новата влада на ВМРО-ДПМН е да влезе во еден вид на разговори со бугарската влада околу некакви декларативни заложби, кои што ќе веројатно значат некаква гаранција дека нема да има нови теми, нови прашања, нови блокади по уставните измени, и тоа е максимум за што може да се разговара. Секаква промена, она околу имплементација на пресудите од Европскиот суд и така, тоа нема да се случи, тоа е нереално и треба на граѓаните отворено да им се каже. Јас предпоставувам дека дел од тие работи беа користени повеќе како предизборна реклама, кампања, пропаганда, како сакате наречете ја, и не верувам дека на вистина искрено веруваат колегите од новата власт дека тоа на вистина ќе се случи. И затоа мислам дека треба реално да им се представува ситуацијата на граѓаните. Нели, ако ВМРО смета дека може да издействува подобар договор, тоа секако е за поздравување, но мислам дека нема тоа да се случи во реалноста. Гледаме дека во Бугарија, како што стојат работите, Борисов ќе формира новата влада, ќе има доволно мнозинство за да заедно со уште неколку партии. Добро ќе биде ако влезе партијата ДПС на Инхан Чучук, затоа што тие, да речеме, и добро ја познаваат оваа проблематика. И тој секогаш бил наш поддржувач. И секогаш бил, да речеме, на наша страна во најголем дел случаите. Но, пак ќе кажам, новата бугарска влада нема да влезе во преговарање повторно на преговарачката рамка и на условите под кои ние ќе ги продолжиме преговорите. Затоа што ние сме ги започнале преговорите, не заборавајте, во јули 22 и веќе една фаза сме завршили. Еве сега, крајот на овој месец, Молдавија и Украина треба да добијат одлука за почеток, односно закажување на првата меѓувладина.